Колка ви интересот кај луѓето кои се занимаваат со земјоделство и сточарство во Каменица? Дали се информираат за новостите околу владините субвенции и европски средства? Дознаваме од советникот на Агенцијата за подршка и развој на земјоделието Мемедов. Се наоѓаме во просторијите на канцеларијата во локалната самоуправа во Македонска Каменица. Ова е дисперзирана канцеларија која ја користиме ние од Агенцијата за потекнување и развој на земјоделие. Обидола работна единица Делчево, тук имаме дисперзирана канцеларија во Каменица, доаѓаме советниците од оваа работна единица за да контактираме со земјоделците од општина Каменица, да ги слушнеме нивните проблеми, да ги објасниме потребите за нивното работење во земјоделие, да ги инвестуваме за владените мерки во однос на апликации за набавка на механизација, стопка, посадочен материјал и слично. Доколку агенцијата предвиди потреба, советниците ги посетуваат и селата за да можат земјоделците детално да се запознаат со условите за користење на овие мерки. Сакам да истакнам дека во текот на овој период перманентно сите граѓани и во Каменица и околните села ние често се гледаме со нив, доаѓаат и во канцеларијата во Делчево. И за сите поминати мерки во текот на овие години се благовремено известина, разговарано е со нив и приметно дека од година во година се е поголем интересот за следење и за учество во програмите на владата. Од АПРЗ вела дека во текот на 2015-та ваквите мерки ќе ги има во поголем број, стартувајќи од месец јануари и апелираат до сите засегнати кои ги исполнуваат условите да си поднесуваат апликација на јавните повици.